Со почетокот на есента, зголемен е бројот на интервенции на итната медицинска помош во Гевгелија. Постарите лица над 62 години најмногу побарале помош и лекување од грип или настинка, кога има пад на температурите и промена на времето. Покачена температура, малаксаност, поспаност, болки во зглобовите, кивање, кашлање и течење на носот се едни од главните симптоми кои го одбележуваат присуството на грипот или настинката. Лекарите препорачуваат доста ефикасни, но едноставни методи и начини на лекување, со цел да се олесни настинката, која е карактеристична за овој временски период. На подрачјето на Гевгелија има доста зголемен број на интервенции, посебно кај хроничните болни, бидејќи тие се најранлива таргет група моментално. Препорачливо е да си ја земат редовната терапија, најмногу, хигиено-диететски режим да практикуваат повеќе дома, топли напитоци, смирен начин на живот и да го посетат својот матичен доктор доколку има потреба за да се направат дополнителни испитувања. Температурните разлики особено влијаат и на температурниот систем кај малите дечиња до 2 години, кои немаат стекнато голем имунитет. Децата може да настинат и до 10 пати во текот на годината, а настинката може да трае и до 7 дена. Стандардните препораки од лекарите се топли напитоци, чај или супа, здрава исхрана, многу зеленчук или овошје, односно природен начин на исхрана, кои ќе им овозможат да се чувствуваат подобро.